Со поставувањето нов асфалтен слој во должина од 12 километри и со санирањето на пропустите за атмосферската вода и за каналската мрежа, заврши реконструкцијата на регионалниот пат што ги поврзува општините Чешиново, Облешево и Пробиштип. Обновата на коловозот е инвестиција на јавното претпријатие за државни патишта, вредна 33 милиони денари. Рехабилитацијата на делницата меѓу селата Тркање и Пишица траеше околу два месеци и сега добивме квалитетно сообраќајно поврзување за околу 4000 жители од шест села кои гравитираат кон овој регион. Истовремено се обезбедува скратена патна врска меѓу двете општини за околу 15-тина километри, бидејќи се избегнува кружењето по магистралниот пат А3 меѓу Штип и Кочани. Со тековната инвестиција се тампонираат банкините околу коловозот, а предвидено е да се обнови и сообраќајната сигнализација. Заедно со реконструкцијата на регионалниот пат, локалната самоуправа на Чешиново Облешево работи и на изградба и асфалтирање на улици во селото Спанчево, за што со проект преку Министерството за финансии и Светската банка се обезбедени над 160.000 евра.